Со прикажувањето на филмот „Северен пол“ на Марија Апчевска почна 17-тиот филмски фестивал „Астерфест“ во амфитеатарот во Струмичкиот градски парк. Фестивалот, во чиј фокус е краткиот филм, годинава ќе прикаже 18 филмови во официјална конкуренција. Значи, не само во нашето поднебје. Има во светот автори кои што наоѓаат, навидум, мошне сензитивни, мошне интимни теми, меѓутоа, умешноста е како тоа да се презентира, да биде интересно, да биде возбудливо и да ги има сите компоненти на една приказна, на една класична нарација, за да може сето тоа да се каже во 10, 15 и 20 минути, а за да биде сепак атрактивно, сепак возбудливо, свежо и интересно за нашата современа публика. На синоќешното отворање се додели и наградата Астер, која годинава ја доби легендата на југоисточноевропскиот филм Желимир Желник. И јас прво што се питам како се уопште луѓе. Едноставно се прашувам како луѓето воопшто дошле да ги гледаат моите филмови, бидејќи не верувам дека некој мој филм порано бил прикажуван во Струмица. Вистината е дека уште во раните години моите филмови сепак беа прикажувани во Македонија. Се сеќавам дека имаше голема премиера на првиот долгометражен филм „Рани трудови“, а тоа беше пред 52 години. Се сеќавам дека имаше убава атмосфера, многу луѓе и текстови. Бар едно десетак пута у Македонију. Овде во Македонија имам доаѓано десетина пати, па е возможно до луѓето кои го работат овој фестивал да стигнала веста за некои мои понови филмови, што е за мене и едно големо изненадување. За мене, како човек од 80-тина години, оваа награда значи само едно, дека не ме заборавиле. Ето, нису те заборавили. Во склоп на годинешниот фестивал ќе се прикажат и два филма во ревијалниот дел. Едниот е струмичка продукција, филм на Столе Ангелов и Никола Пијанманов, а е посветен на актерот и активист Стојан Велков Трн.